Во ова издание на емисијата 360 степени на МРТ1 за барањата на синдикатот за зголемување на минималната плата на 600 евра и на сите други плати за 100 евра, а во пресрет на протестот најавен за среда во Скопје. Морам да кажам дека законот за минимална плата во 2022 година го променивме исто вака со протести, со штрајкови, затоа што тогашната влада, исто како и оваа, се однесуваше игнорантски кон работниците. Одбиваше да ги зголеми нивните плати, иако платите во регионот растеа, трошоците за живот исто така растеа и работниците и нивните работнички семејства живеа се посиромашно и посиромашно. Дали може да се случи ситуација во која што евентуалното зголемување на минималната плата и на другите плати, соодветно на тоа, да доведат до зголемување на инфлацијата, а со тоа и подједување на ова зголемување на платите? Па тоа е најголемиот изговор на владата и на работодавачите, но еве да потсетам, минатата година платите не мрднаа, а имаме една од највисоките инфлации во регионот.